Ние излеговме на протест, до сега струјата се покачи за отприлика 20%. Тоа е едно. И немојте да бидете толку многу силен, туку одговорете на следниве прашања. Дали со овој план ќе трошите по 5580 евра месечно, односно дневно? Дали со овој план ќе трошите по 83 евра дневно за кафе? Да или не? Дали со овој план ќе давате 1760 евра месечно за зграда која што е нова и која што е стара 5 години? Кажете, дали со овој план барате 4 милиони денари за службени патувања, да шетате по светот и да не кажувате тука дека сам сте си ја платиле сметката и со свое сопствено возило? Дали со овој план ќе потрошите 450.000 денари за изнајмување на печатарски уреди, кога знаеме дека секоја административна канцеларија има печатачи во нејзе? Кажете го тоа, немојте да ни кажувате на нас што, како, а на крајот народот си кажува многу убаво и за едни и за други. Излезете и тоа кажете го, зашто тоа народов сака да го слуша. Има збор пратеникот Игор Здравковски.